Се вжештува трката за градскиот трон. Претендентите со полна пареа на терен ги представуваат програмите за да го добијат гласот на граѓаните. Актуелниот градоначалник Шилегов вети преселба на тешката индустрија надвор од градот и понатамошно спроведување на според него досега успешните еколошки мерки. Најави град без сообраќаен метеж до 2024 година и спроведување на автобуското метро, со тоа што центарот ќе се заобиколува со две нови сообраќајни артерии. Северниот дел на Скопје ќе се урбанизира и ќе се поврзе со енергија за затоплување со новиот генерален урбанистички план, вели тој. Со комплетирање на овој мастер сообраќаен план, Скопје добива најголемата пешачка зона од сите европски градови и сосема нов лик и нов начин на живеење. Скопје до 2024 добива брз, еколошки и целосно нов јавен транспорт. Во 2022 нашиот град ќе добие конечно нов, квалитетно подготвен генерален урбанистички план на кој што веќе работиме. Скопје во изминативе 10 години е жртва на гупот донесен од ВМРО-ДПМНЕ и сега тоа мора да го поправиме. Со новиот генерален урбанистички план ја селиме тешката индустрија надвор од градот. Тој процес е долг и тежок, но едноставно ние како град мораме да го започнеме. Независната кандидатка поддржана од ВМРО-ДПМНЕ Даниела Арсовска вети дека ќе ја реновира и модернизира градската библиотека и ќе го подобри инвентарот во истата. Таа дополни дека доколку го добие мандатот во соработка со сите 10 општини ќе се отворат читални. Скопје ќе стане дигитален центар на Балканот, а градската администрација поефикасна, ветува Арсовска. Граѓаните во секое време ќе можат да проверат што се случува со нивното барање кое што е доставено до градот, а одговор ќе добиваат од 24 до 72 часа. Административните услуги ќе бидат достапни електронски со навистина едноставни постапки, без обврска за одење во општините за оние граѓани кои што ги користат овие дигитални услуги. Чекањето во редици, трчањето од шалтер на шалтер ќе биде минато благодарение на оваа едношалтерска услуга. Во исто време, за сите оние граѓани кои не ги користат дигиталните решенија, ќе биде овозможено на располагање да има канцеларија која што ќе биде отворена токму 24 часа секој ден во неделата во служба на граѓаните. Арсовска и Шилегов имаат уште 4 дена од кампањата пред изборите во недела на кои двајцата ќе почнат од нула. Веќе известно дека ТВ дуел на двајцата нема да има, бидејќи Арсовска и денеска повтори дека не го прифаќа, поради како што рече дискредитациите на нејзина сметка.